За мене МАРХ претставува архива, односно место каде што можам јас да истражувам. И тоа е првата платформа која што ја посегнувам по нејзе. Исто така и претставува глас за архитектите и за студентите во областа на архитектура и урбанизмот во Македонија. Апсолутно. Јас сметам дека МАРХ има многу важна и улога за подигнување на свеста за архитектурата и урбанизмот и колку таа значајна за нашите животи и квалитетот на нашиот живот. За мене лично сметам дека фали повеќе архитектонска критика. Мислам дека таа е многу важна поради тоа што може да ја подигне свеста и за јавноста и за студентите за што тоа го имаме и што се случува сега за архитектурата и уметноста и општо урбанизмот во Македонија. А исто така би сакала малку повеќе да се збори и да се поддржува таа македонска архитектура, поради тоа што е многу валидна и значајна за нас студентите, но не толку ја валидираме, можам да кажам. Има премногу извонредни македонски архитекти. Јас лично би го издвоила нашиот драг професор Ѓорѓе Константиновски со неговиот објект Архивот на град Скопје. Би ви посакала многу, многу успешни години на инспиративни содржини. Посакувам да стане МАРХ една светска платформа каде што можат луѓето надвор од Македонија да се едуцираат и да дознаат за нашата архитектура, да расте и да поттикнува промени и таа критични, креативни размислувања за општо за архитектурата.